Поглавие 10. Пронајдете го црниот лебед. На 17. јуни 1981 година во 11:30 часот на прекрасен пролетен ден со 21 Целзиусов степен со западно ветре 37-годишниот Вилиам Грифин излезе од спалната на вториот кат од домот на неговите родители во Рочестер, Њујорк и се симна со светнатите чебли надолу по скалите што водеа до беспрекорната дневна соба. Застана на последното скалило и без предупредување испука три куршуми од пушка кои ги убија мајка му и мајсторот кој лепеше тапети и критично го ранија неговиот очу. Звукот одекна во затворениот простор. Потоа Грифин ја напушти куќата и уби работник и двајцата наблюдувачи додека трчаше низ двата блока до компанијата Security Trust, банка во соседството. Неколку секунди откако влезе, луѓето почнаа да бегаат од банката додека Грифин зеде 9 банкарски службеници како заложници и им нареди на клиентите да заминат. Следните 3,5 часа Грифин ги втера полицијата и FBI во насилен судир во кој тој пукаше и ги рани првите двајца полициски службеници кои одговорија на тивкиот аларм на банката и уби 6 лица кои поминуваа во близина на банката. Грифин испука толку многу куршуми, повеќе од стотина, што полицијата зеде камион за ѓубре за да заштити еден полицаец во моментот кога го спасува. Откако ги сместил вработените во банката во мала канцеларија околу 14:30 часот, Грифин и кажал на менаџерката на банката да се јави во полиција и да прати порака. Надвор, агентот на FBI, Клинт Ван Занд, стоел и наблюдувал кога полицаецот од Рочестер, Джим О'Брајан, го кренал телефонот. Или ќе дојдете на предниот влез од банката во 15 часот и ќе имате двобој со него на паркингот, менаџерката рекла ни солзи, или ќе почне да убива заложници и да ги фрла нивните тела. Линијата прекинала. Е сега, никогаш во историјата на САД не се случило киднапер да убива заложници во даден рок. Рокот секогаш беше начин да се фокусира умот. Она што лошите момци реално го сакаа беа пари, почит, хеликоптер. Сите го знаевме тоа. Тоа беше како некоја постојана универзална вистина. Но постојаната и универзална вистина беше на добар пат да биде променета. Она што следуваше ја покажа моќта на црните лебеди. Оние скриени и неочекувани информации, оние непознате, чие откривање комплетно ја менува играта во динамиката на преговорите. Пробивот во преговорите, кога играта неповратно ќе се промени во ваша полза, го прават оние кои може да ги препознаат и искористат црните лебеди. А еве како. Наоѓање предност во предвидливото непредвидливо. Во точно 15 часот Грифин гестикулираше кон еден од заложниците, 29-годишна девојка што работеше на шалтер, Маргарет Мур, и кажа да застане до стаклената врата на банката. Преплашена, Мур направи како што и беше наредено, но прво извика дека е самохран родител со мал син. Но Грифин изгледа неа слушна или не му беше гајле. Кога расплаканата Мур дојде до предворијето, Грифин испука 2 рунди од неговата сачмарка. Двете рунди ја погодија Мур во половината, насилно исфрлајки ја низ стаклената врата и речиси пресекувајки го телото на половина. Надвор полициските сили беа занемени. Беше очигледно дека Грифин не сака ни пари, ни почет, ниту бара начин да избега. Единствениот начин на кој мислеше да излезе оттаму беше во вреќа. Во тој момент Грифин дојде до прозорецот на банката и го притисна своето тело врз стаклото. Беше на нишан на снајперот кој беше сместен во камбанаријата од другата страна на улицата. Грифин добро знаеше дека снајперот е таму. Предходно пукаше во него. Помалку од секунда откако силуетата на Грифин се појави во неговиот видокруг, снајперот го повлече орозот. Грифин падна на подот мртов. Теоријата на црниот лебед ни кажува дека се случуваат и работи кои предходно биле невозможни или никогаш не ни текнело на нив. Ова не значи дека некогаш работите се случуваат еднаш во милион, туку дека нештата никогаш не биле ниту замислени дека може да се остварат. Идејата за црниот лебед ја популаризирал аналитичарот на ризици Насим Николас Талеб во неговите бестселери Fooled by Randomness 2001 година и The Black Swan 2007 година.
но поемот датира од многу подамна. До 17-тиот век луѓето можеле да си замислат само бели лебеди, бидејќи сите лебеди видени до тогаш имале бели пердови. Во 17-тиот век во Лондон за нештата што вообичаено се сметале за невозможни се користил изразот црн лебед. Но потоа холандскиот истражувач Вилем де Вламинг отишол во Западна Австралија во 1697 година и таму видел црн лебед. Одеднаш, незамисливото и невозможното се покажало како реално. Луѓето секогаш предвидувале дека следниот лебед што ќе го видат ќе биде бел, но откритието на црните лебеди го поместиле во аквиот став. Црните лебеди се само метафора, се разбира. Помислете на Перл Харбор, на појавата на интернетот на 11. септември и неодамнешната банкарска криза. Ниједен од овие настани не бил предвиден, а сепак сите знаци биле присутни, само луѓето не обрнувале внимание. Како што Талеб го користи поимот, црниот лебед ја символизира бескорисноста на предвидувањата врз основа на предходни искуства. Црните лебеди се ситуации или информации што се надвор од нашите вообичаени очекувања и затоа не може да бидат предвидени. Ова е клучен концепт во преговорите. Во секоја преговарачка сесија постојат различни информации. Има работи што ги знаеме како името на нашиот соговорник и неговата понуда и нашите очекувања од преговорите. Тие се познатите познати. Има и работи што сме сигурни дека постојат, но не ги знаеме како можноста дека другата страна може да се разболи и да ни дојде нов соговорник. Тоа се познатите непознати и секако джокер во покер. Знаете дека постојат, но не знаете кој ги има. Но најважни работи се оние нешта што не знаеме дека не ги знаеме. Информации што никогаш не сме ги ни помислиле, но што би ја промениле играта ако се откријат. Може би нашиот соговорник сака договорот да не успе, бидејќи ќе оди кај некој конкурент. Овие непознати се црните лебеди. Со познатите познати и предходните очекувања кои цврсто го насочувале нивниот пристап, Ван Занд и реално целото биро биле слепи за трагите и врските што покажувале дека постои нешто надвор од предвидливото. Не можеле да ги видат црните лебеди што им биле пред очи. Тука не мислам да го издвојам Ван Занд. Тој на сите полициски сили им направил услуга со тоа што го потенцирал овој настан и мене и на полна соба агенти ни го раскажа тој страшен јунски ден во текот на една обука во Квантико. Тоа беше вовед во феноменот самоубиство од Цајкан, кога поединецот намерно создава кризна ситуација за да се испровоцира смртоносна реакција од полицијата, но тука имаше уште поважна лекција. Поентата на приказната и тогаш и сега е колку е важно да се препознае неочекуваното за да се осигуриме дека никогаш веќе нема да се случи уште една мур. Тој ден, во јуни 1981 година, О'Брајан се обидувал да се јави во банката, но секој пат кога вработениот во банката ќе одговорел, брзо прекинувал. Тоа е моментот кога требало да сватат дека ситуацијата е надвор од она што е познато. Киднаперите секогаш зборуваат, бидејќи тие секогаш имаат барања, тие секогаш сакаат да бидат слушнати, почитувани и исплатени. Но овој не. Потоа, насред конфликтот на командното место, дошол полицаец со информација дека двојно убиство со трето лице критично рането е пријавено на само неколку блока. Дали треба да го знаеме ова? Дали се некако поврзани? Никој не знаел ниту открил навреме. Ако откриеле, може би ќе го пронашли и вториот црн лебед, дека Грифин веќе убил неколкумина без парични барања. А потоа, по неколку часа, киднаперот натерал еден од заложниците да прочита белешка на полицијата преку телефон. Интересно, немаше барања. Наместо тоа, тоа било дрдорење за животот на Грифин и Макетен из кој поминал. Белешката беше толку долга и нефокусирана што никогаш не била целосно прочитана. Поради тоа, една битна реченица, уште еден црн лебед, не бил регистриран. Откако полицијата ќе би го одземе животот. Бидејќи овие црни лебеди не биле откриени, Ван Занд и неговите колеги никогаш не ја виделе реалната ситуација, онаква каква што била. Грифин сакал да умре и сакал полицијата да го заврши тоа наместо него. Ништо вакво, дуел или рок, им се немало случено на FBI, па тие се обидува да ги вклопат информациите во нешто што се случило во минатото, во старите образци.
се прашуваа што тој всушност сака. Откако малку ги уплашил, очекувале Грифин да се јави на телефон и да почне диалог. Никој до тогаш не бил убиен во даден рок, или барем така си мислела. Откривање на непознатите непознати. Лекцијата од она што се случило во 15 часот на 17. јуни 1981 година во Рочестер, Њујорк, е дека кога одредени информации во случајот не се поклопуваат, тоа е затоа што се надвор од нашата рамка. Тие никогаш нема да се поклопуваат ако ние не се ослободиме од нашите очекувања. Секој случај е нов. Мора да дозволиме она што го знаеме, нашите познати познати, да не водат, но не и да не заслепат пред она што не го знаеме. Мора да останеме флексибилни и да се приспособиме на секоја ситуација. Мора секогаш да мислиме како почетник. Никогаш не смееме да го проценуваме нашето искуство или да ги подценуваме емоционалните или информативни реалности што ни се нудат момент по момент во каква и да сме ситуација. Но тоа не се единствените важни лекции од трагичниот настан. Ако преголемото подпирање на познатите познати може да го ограничат преговарачот на предпоставки кои ќе го спречат да ги види и да ги слушне сите тековни ситуации, тогаш веројатно засилената отвореност кон непознатите непознати може да го ослободат тој преговарач да ги види и слушне работите што може да предизвикаат драматични пробиви. Од моментот кога ја слушнав приказната од 17. јуни 1981 година, сватив дека морам целосно да го променат начинот на кој му приоѓам на преговарањето. Почнав да предпоставувам дека во сите преговори една страна има најмалку три црни лебеди, три информации кои, ако другата страна ги открие, ќе променат се. Од тогаш, моето искуство покажува дека тоа е точно. Е сега, тука треба да забележам дека ова не е само мал дел од преговарачката техника. Воопшто не е случајно што го одбрав името Црн лебед како име за мојата компанија и како символ за нашиот пристап. Пронаоѓањето на црниот лебед бара промена на начинот на кој размислувате. Ги претвора преговорите од еднодимензионална игра, каде имаме потег па против потег до тродимензионална игра, што е многу поемотивна, приспособлива, интуитивна и... навистина ефективна. Секако пронаоѓањето на црните лебеди не е лесна работа. Сите ние сме до одреден степен слепи. Не знаеме што има зад нас додека не се свртиме. По дефиниција, не знаеме колку не знаеме. Затоа велам дека пронаоѓањето и сваќањето на црните лебеди бара промена на размислувањето. Мора да ги отворите вашите веќе поставени насоки и да прифатите поинтуитивно и поразнолико слушање. Ова е од суштинско значење за сите луѓе, од преговарачи преку пронаоѓачи до луѓе кои работат маркетинг. Она што не го знаете може да ве убие вас или вашата сделка, но навистина е неверојатно тешко да го откриете. Најосновниот предизвик е што луѓето не знаат кои прашања да му ги постават на клиентот, на корисникот, на соговорникот. Ако не се точно испрашани, најголем дел од луѓето не знаат да ве ги дадат информациите што ги барате. Светот не му кажа на Стив Джобс дека сака iPad, тој ги откри нашите потреби, тој црн лебед, без ние да знаеме дека информацијата е тука присутна. Проблемот е во тоа што конвенционалните техники за прашување и истражување се дизајнирани да ги потврдат познатите познати и ја намалуваат несигурноста. Тие не навлегуваат во непознатото. Преговорите секогаш ќе имаат проблем поради ограничената предвидливост. Вашиот соговорник може да ви рече: «Ова е навистина убаво парче земја», без воопшто да спомне дека се работи за загадена локација. Тие ќе ви речат: «Дали соседите се гласни? Па сите некојаш прават малку врева, зарем не?» Кога всушност знаа дека таму секоја вечер вежба хеви метал бенд. Она личност која најдобро ќе може да ископа информација, да се приспособи на неа и да го искористи непознатото, ќе дојде до врвот. За да се откријат овие непознати, мора да го истражиме нашиот свет, да свртиме некој телефон и интензивно да го слушаме разговорот. Да поставиме многу прашања, да ги читаме невербалните траги и секогаш да ги кажуваме нашите забелешки пред нашиот соговорник. Ова не е ништо повеќе од она што досега го учевме, само е малку поинтензивно и поинтуитивно. Мора да ја почувствувате вистината што лежи зад камуфлажата. Мора да ги забележите оние мали паузи што сугерираат непријатности и лаги.
Не се трудете да го потврдите она што го очекувате. Ако го правите тоа, тоа и ќе го пронајдете. Наместо тоа, мора да се отворите кон фактичката реалност што лежи пред вас. Затоа, мојата компанија го промени својот формат за подготовка и ангажирање во преговори. Без оглед на тоа колка во истражување направил нашиот тим пред интеракцијата, ние секогаш се запрашуваме себе си. Зошто го кажуваат тоа што го кажуваат баш сега? Запомнете, преговорите се повеќе како да одите по жица, а не како да се надпреварувате со противник. Фокусирањето на крајната цел ќе ве оттргне од следниот чекор, а со тоа ќе паднете од жицата. Концентрирајте се на следниот чекор, затоа што вашата жица ќе ве одведе до крајот, се додека ги направите сите чекори. Најголем дел од луѓето очекува дека црните лебеди се строго чувани информации, додека всушност информацијата може да е целосно безопасна. Двете страни може да се тотално незапознаени со незината важност. Вашиот соговорник секогаш има информации чија вредност не ја разбира. Три типа на предност. Ќе се навратам на специфичните техники за откривање на црниот лебед, но прво сакам да ви објаснам зошто се тие толку корисни. Одговорот е предност. Црните лебеди ја удвојуваат предноста, тие ви даваат сериозен џокер. Е сега, предност е магичен збор, но исто така и е еден од оние со чиј концепт преговарачките експерти радосно се расфрлат, но ретко ги објаснуваат, па затоа би сакал да ги објаснам. Во теорија, предноста е способност да се нанесе загуба и да се задржи добивка. Каде вашиот соговорник сака да добие и што се плаши да изгуби? Дознајте ги овие информации, нивелат и ќе изградите предност пред перцепциите, дејствата и одлуките на другата страна. Во пракса, каде нашите ирационални перцепции се наша реалност, загубата и добивката се несигурни работи и често не е битно какви предности имаат. Она што е важно е предноста што тие мисла дека вие ја имате. Затоа и велам дека секојаш постои предност. Тоа во суштина е емоционален концепт. Може да биде создаден без разлика дали постои или не. Ако зборуваат со вас, имате предност. Кој има предност при киднапирањето? Киднаперот или семејството на жртвата? Најголем дел од луѓето смета дека киднаперот е тој што ја има сета предност. Секако киднаперот ви зел некој што го сакате, но вие имате нешто за што тие копнеат. Што е помоќно? Покрај тоа, колку купувачи имаат киднаперите за стоката што се обидува да ја продадат? Кој бизнис е успешен ако за него има само еден купувач? Предност има многу фактори, како време, нужност, конкуренција. Ако треба да ја продадете куќата сега, имате многу помала предност отколку ако немате рок. Ако сакате да ја продадете, но не морате, тогаш имате поголема предност. А ако различни луѓе наддаваат за куќата одеднаш, тогаш вие сте успеале. Треба да забележам и дека предноста не е исто што и моќта. Доналд Трамп има огромна моќ, но ако биде заглавен во пустина, а собственикот на единственото дуќанче има вода што на Трамп му е потребна, тогаш продавачот е тој што има предност. Единствениот начин да се свати предноста е да се замисли како течност што се движи меѓу двете страни. Како преговарач, вие секогаш треба да бидете свесни за тоа на која страна во секој даден момент изгледа дека тие најмногу ќе изгубат ако преговорите не успеат. Страната која чувствува дека тие имаат повеќе да изгубат и се најуплашени од таа загуба, има помалку предност и обратно. За да добиете предност, мора да го уверите вашиот соговорник дека тие имаат нешто што ќе го изгубат ако сделката не успе. На таксономско ниво постојат три типа на предност – позитивна, негативна и нормативна. Позитивна предност. Позитивната вредност едноставно е вашата способност како преговарач да понудите или да не понудите работи што ги сака вашиот соговорник. Кога и да каже другата страна «сакам», како например во «сакам да го купам твојот автомобил», вие имате позитивна предност. Кога ќе го кажа тоа, вие имате моќ. Може да им ја исполните желбата, може да не им ја исполните и да им нанесете болка. Или може да искористите нивната желба за да добиете подобра сделка со друга страна. Еве еден пример. Три месеци откако сте го позиционирале бизнисот на пазарот, потенцијален купувач конечно ви кажува: «Да, сакам да го купам». Вие сте одушевени, но неколку дена подоцна вашата радост се претвора во разочарување кога тој ќе ви даде понуда што е толку ниска што дури и звучи како навреда.
Това е единствената понуда, што ја имате и што ќе правите? Е сега, надежно сте контактирали и други купувачи, макар и без некоја посебна цел. Ако сте го направиле тоа, може да ја искористите понудата за создадете чувство на конкуренција и со тоа да започнете војна на наддавање. Ако ништо друго, барем ќе ги присилите да направат избор. Но дури и ако немате други понуди или заинтересирани од купувач вашиот прв избор, тогаш повторно имате повеќе моќ од предходно, бидејќи вашиот соговорник ја открил својата желба. Вие го контролирате она што тие го сакаат. Затоа искусните преговарачи го одложуваат давањето понуда. Тие не сакаат да се откажат од предноста. Позитивната предност треба да ја подобри вашата психологија во текот на преговорите. Сте дошле од ситуација каде сакате нешто од инвеститорот до ситуација каде двајцата сакате нешто еден од друг. Откако ќе го добиете тоа, може да идентификувате други работи што ги сака вашиот противник. Може би сака со текот на времето да ја купи вашата фирма. Помогнете му да го направи тоа ако тој сака да ја зголеми цената. Може би неговата понуда е во рамките на сите пари што ги има. Помогнете му го да го добие тоа што го сака, вашиот бизнес, со тоа што ќе му кажете дека за неговата понуда може да му продадете само 75%. Негативна предност. Негативната предност е она што најголем дел од луѓето го замислуваат кога ќе го слушна зборот предност. Тоа е способноста на преговарачот да го натерат својот соговорник да страда и се заснова на закани. Имате негативна предност ако на вашиот соговорник му кажете ако не ја исполниш твојата обврска, ако не ја платиш сметката и така натаму ќе ти ја уништам репутацијата. Овој тип на предност го привлекува вниманието на луѓето поради концептот кој веќе го дискутиравме, аверзија од загуба. Како што ефективните преговарачи одамна знаат, а психолозите постојано потврдуваат, потенцијалните загуби повеќе се задржуваат во човековиот ум отколку што тоа го прават слични добивки. Добивањето добра сделка може да не натера да направиме ризичен облог, но сочувувањето на нашата репутација од уништување е многу поголем мотив. Каков тип на црн лебед треба да барате за да бидете свесни за негативната предност? Ефективните преговарачи барат информации, често нејасно откриени што покажуваат што му е важно на соговорникот, која е неговата публика, што значат статусот и репутацијата за него, што најмногу го загрижува. За да ги дознаете тие информации, еден начин е да се тргнете од преговарачката маса и да зборувате со трета страна што го познава вашиот соговорник. Најефективниот метод е да се приберат информации од интеракции со вашиот соговорник. Со тоа би сакали да ве предупредам на една работа. Јас не верувам во директните закани и сум исклучително внимателен со нив, дури и кога се суптилни. Заканите може да бидат како нуклеарни бомби. Од ниво станува ѓубре што тешко се чисти. Мора внимателно да се справите со потенцијалот на негативните последици или ќе се повредите, ќе се отруете и ќе го уништите целиот процес. Ако директно искористите вашата негативна предност врз вашиот соговорник, тој тоа може да го гледа како обид да му ја украдете автономноста. Луѓето попрво би умреле отколку да се откажат од автономноста. Во најмала рака ќе реагираат ирационално и ќе се повлечат од преговорите. Посуптилна техника е да ја етикетирате вашата негативна предност и со тоа да ја покажете, но без да напаѓате. Речи си како изгледа дека навистина го цените фактот дека секогаш ви се плаќа на време. Или изгледа како да не се грижите за тоа во каква позиција ме ставате. Навистина може да го отворат процесот на преговори. Нормативна предност. Секој човек има збир правила и морална рамка. Нормативната предност е користење на нормите и стандардите на другата страна за да ја унапредите својата позиција. Ако можете да покажете непостојаност меѓу нивните верувања и нивните дејства, тогаш имате нормативна предност. Никој не сака да изгледа како лицемер. Например, ако на вашиот соговорник му се испушти дека обично плаќа одредена сума кога купува компанија, вие можете да ја врамите вашата посакувана цена на начин на кој ќе ја рефлектирате таа вредност. Откривањето на црните лебеди кои ви ја даваат таа нормативна вредност може да биде многу лесно, например, да го прашате соговорникот во што тој верува и отворено да слушате. Треба да слушнете на кој јазик зборуваат и да им возвратите со истиот. Познавајте им ја религијата.
Во март 2013 година преговарав со фармер кој стана еден од најнеочекуваните терористи по 11. септември што може да го замислите. Драмата започна кога Двајт Вотсон, тутунар од Северна Каролина, го закачи својот џип на трактор од марката Джон Дири, украсен со знамења и превртено знаме на САД и тргна кон Вашингтон, Д.С. за да протестира против владините политики за кои сметаше дека ги оставаат тутунарите без работа. Кога Вотсон дојде во главниот град, го стави тракторот во езерце меѓу споменикот Вашингтон и споменикот на вьетнамските ветерани и се закани дека ќе го разнесе со бомби од органски фосфат за кој тврдеше дека се наоѓаат во тракторот. Главниот град беше затворен, а полицајците блокираа 8 блокови од споменикот Линкольн до споменикот Вашингтон. Само неколку месеци по снајперските напади во Белтвеј и со напнатоста поради војната во Ирак, леснотијата со која Вотсон го вознемири главниот град на нацијата на вистина ги потресе луѓето. Зборувајќи на мобилниот, Вотсон за Вашингтон Пост изјавил дека е на мисија да се биде или не и дека е подготвен да умре само за да покаже како намалените субвенции ги уништуваат тутунарите. На пост им кажа дека Господ го посоветувал да протестира и дека нема да си оди. Ако Америка треба вака да се води, тогаш поѓа волите со неа, рече тој. Нема да се предада, може да ме разнесете во водата, подготвен сум да одам во рајот. FBI ме стави во реставрирана приколка и ме прати во National Mall, каде што требаше да предводам тим на агенти на FBI и Американската парковска полиција, додека се обидувавме да го одвратиме Вотсон од намерата да се убие себе си и уште кој знае колку мина други. И тука се фативме за работа. Како и што би очекувал од преговори со човек кој се заканува дека ќе уништи добар дел од престолнината на САД, беше значително напнато. Снајперите го држаа Вотсон на нишан и имаа зелено светло да пукаат ако направи некој лудачки потег. Во сите преговори, но особено во вака напнати преговори, не се работи за тоа колку добро зборувате, туку за тоа колку добро слушате и тоа ќе го одреди вашиот успех. Сваќањето на другиот е предуслов за да можете да бидете уверливи и да создадете опции што за него ќе имаат смисла. Постојат видливи преговори, но постојат и сите оние работи што се скриени под површината. Тајниот преговарачки простор каде живеат црните лебеди. Пристапот до овој скриен простор обично доаѓа преку сваќањето на светот на другиот, нивната причина за постоењето, нивната религија. Но вистина, копањето по религијата на вашиот соговорник, некогаш го вклучува Бог, но не секогаш, неизбежно наметнуваат да се поместите од преговарачката маса и да дзирнете во животот емоционален и друг на вашиот соговорник. Откако ќе го сватите неговиот свет, може да градите влијание. Затоа и додека зборувавме со Вотсон, ја трошев енергијата да откријам кој е, наместо логично да го уверувам да се предаде. Од ова дознавме дека на Вотсон му станало многу тешко да постигне заработувачка на неговото поле со тутун на 1200 акри, што неговото семејство го имало со генерации. Откако се соочил со суша и реколтата му се намалила за половина, Вотсон одлучил дека веќе не може да си ја дозволи фармата и дошол во Вашингтон за да ја докаже својата поента. Сакал внимание и откако дознавме што сака, тоа ни даде позитивна предност. Вотсон исто така ни кажа дека е ветеран, а ветераните имаат правила. Ова е таа музика што ви одговара, бидејќи нуди нормативна предност. Ни кажа дека би бил подготвен да се предаде, но не сега. Како воен офицер во 82-та воздухопловна единица во 1970-те, тој научил дека ако е заробен зад непријателски линии, може чесно да се повлече ако засилувањето не дојде во рок од 3 дена, но не порано. Е, сега, ние имавме јасни правила со кои можевме да го држиме, а признанието дека би се повлекол исто така наметнуваше дека и покрај неговото брборење за умирање, тој сепак сака да живее. Една од првите работи што сакате да ги решите во заложничката ситуација е дали визијата на вашиот соговорник за еднината е да останат живи. А Вотсон одговори со да. Ја искористивме ова информација, негативна предност, бидејќи можевме да му одземеме нешто што сакаше, животот. И почнавме да ја користиме со позитивната предност на неговата желба дека сака да биде слушнат. Му потенциравме дека веќе е на главните национални вести и дека ако сака неговите пораки да останат, тој ќе мора да живее.
Вотсон беше доволно паметен за да свати дека има сериозна шанса да не излезе живо од приказната, но сепак имаше свои правила на воена чест. Неговите желби и стравови создадоа позитивна и негативна предност, но беа второстепени во поглед на нормите според кои си го живеел животот. Беше навистина искушение да почекаме до третиот ден, но се сомневавме дека ќе дојдеме до таму. Со секој минат момент атмосферата стануваше се понапната. Главниот град беше под обсада, ние имавме причини да веруваме дека тој може би има експлозиви. Ако направеше еден погрешен чекор, едно полудување, снајперите ќе го убија. Тој веќе имаше неколку изливи на беспа, секој час што минуваше го загрозуваше. Сепак можеше да заврши убиен. Но не можевме да притискаме со тоа, не можевме да му се заканиме со смрт и да очекуваме дека тоа ќе функционира. Причината за тоа е нешто што го нарекуваме парадоксот на моќта. Имено, колку посилно притискаме, толку е поверојатно дека ќе се соочиме со отпор. Затоа, негативната предност мора да се користи скржаво. Сепак, немавме многу време и моравме да ги забрзаме работите. Но како? Она што се случи следно е еден брилијантен пример за тоа како посветеното слушање за да го осватите светот на вашиот соговорник може да открие црн лебед што ќе промени динамиката на преговорите. Вотсон не ни го кажа директно она што ни требаше да го слушнеме, но внимавајќи откривме една суптилна вистина што ни откри се што тој ни кажувал. По 36 часа Вини Милер, агент на FBI во нашиот тим, која внимателно слушаше за да открие суптилни референци што ги правел Вотсон, ми се обрати. «Тој е посветен христијанин», ми рече. «Кажи му дека утре е третиот ден од Воскресението. Тоа е денот за кој христијаните веруваат дека Исус Христос станал од гробот и отишол во рајот. Ако Христос излегол на третиот ден, зошто не и Вотсон?» Тоа беше брилијантно искористување на внимателното слушање. Со комбинирањето на значењето на зборовите на Вотсон и познавањето на неговиот свет, му покажавме дека не само што сме го слушале, туку и дека сме го ослушнале. Ако добро сме го разбрале тоа скриено значење, тоа ќе му дозволеше чесно да се повлече и да го направи тоа со чувство дека се предава на непријател кој го почитува него и неговото верување. Со поставување на вашите барања во светот во кој вашиот соговорник ги поставува своите, вие му кажувате почет и тоа ви носи внимание и резултати. Познавањето на религијата на вашиот соговорник е многу повеќе од добивање нормативна предност. Тоа е и холистичко сваќање на светот на вашиот соговорник, во овој случај буквално религијата и користењето на тоа знаење да ги осмислите вашите преговарачки чекори. Користењето на религијата на вашиот соговорник е исклучително ефективно, особено затоа што таа има авторитет врз него. Религијата на другиот човек е она што пазарот, експертите, Господ или обштеството што и да представува за него религијата, одределе дека е фер и правечно, а луѓето се подчинуваат на тој авторитет. Во следниот разговор со Вотсон го споменавме тоа дека утре е третиот ден од Воскресението. Имаше малку подолг момент на тишина на другиот крај од линијата. Нашиот преговарачки оперативен центар беше толку тивок што буквално го слушавме срцето на оно што стоеше до нас како чука. Вотсон се закашла. «Ке излезам», рече. И го направи тоа. По 40 часовна обсада се спаси себе си и дозволи главниот град да продолжи со нормален живот. Експлозиви не најдовме. Иако важноста од познавањето на нивната религија треба да ви е јасна од приказната со Вотсон, еве два совети за точно читање на религијата. Прво, убаво разгледајте се што сте чуле. Може би првиот пат нема да слушнете се, па слушајте повторно. Споредете ги белешките со членовите на вашиот тим. Често ќе откриете нови информации што ќе ви помогнат да напредувате со преговорите. Второ, користете и други слушатели чија работа ќе биде да слушаат меѓу редови. Тие ќе слушнат работи што вие ќе ги пропуштите. Со други зборови, слушајте, слушајте и повторно слушајте. Видовме како холистичкото сваќање на религијата на вашиот соговорник, огромен црн лебед, може да ви даде нормативна предност што води до резултати во преговорите. Но постојат и други начини со кои дознавањето на религијата на вашиот соговорник ќе ви овозможи да постигнете подобри исходи. Начелото на сличност. Истражувањето на социјални научници потврди нешто што ефективните преговарачи го знаат со години.
Имено, ние им веруваме многу повеќе на луѓето кога ни се чинат дека ни се слични или познати. Луѓето им веруваат на оние кои се во нивната група. Припаѓањето некаде е инстинктивно, а ако го поттикнете тој инстинкт, тоа чувство, ако гледам светот на ист начин, тогаш веднаш добивате влијание. Кога нашиот соговорник покажува однесување, верување, идеи, дури и начини на облекување што се слични на нашите, тие повеќе ни се допаѓаат и повеќе им веруваме. Сличностите кои се површни како членство во ист клуб или статус на поранешен студент на ист факултет го подобруваат односот. Затоа во многу култури преговарачите минуваат многу време градејќи однос уште пред да помислат да дадат понуда. Двете страни знаат дека информациите кои ги бараат може да бидат суштински за ефективна сделка и за градење предност. Тоа е како кучиња кои вртат едни околу други и го душкаат задникот на другото. Еднаш работев на сделка за нашите услуги со извршен директор во Охајо, каде началото на сличност одигра огромна улога. Мојот соговорник постојано упатуваше референции со кои сватив дека е одново роден христијанин. И додека зборувавме, тој постојано одеше напред-назад за тоа дали треба да ги повика своите советници. Прашањето со советниците очигледно го мачеше. Во еден момент дури и рече, никој не ме разбира. Во тој момент почнав да си ја трескам главата за да го најдам христијанскиот збор што ја опишуваше суштината на она што тој го кажуваше. И тогаш ми текна. Поимот ми падна на ум, поим што луѓето често го користат во црква за да ја објасна должноста дека еден човек мора да ги користи нашите ресурси, ресурсите на светот, а со тоа и Божиите ресурси, честно и одговорно. Ова за вас навистина е водење сметка, зар не? Му реков. Неговиот глас веднаш се зацврсти. Да, вие сте единствениот што ме разбирате, рече тој. И не ангажираше во истиот миг. Со тоа што му покажав дека ги сваќам подлабоките причини за постоење и му пристапив со чувство за сличност, взаемно припаѓање, успеав да го натерам да ја направи сделката. Во моментот кога воспоставив заеднички идентитет со овој христијанин, ние успеавме. Не само поради сличност, а туку и поради сваќањето што беше наметнато во тој момент на сличност. Моќта на надежите и соништата. Откако ќе дознаете религијата на вашиот соговорник и може да визуализирате што тој навистина сака од животот, може да ги искористите тие аспирации како начин да го натерате да ве следи. Секој инженер, секој директор, секој дете, сите ние сакаме да веруваме дека сме способни за нешто неверојатно. Како деца, нашите фантазии често не ставаат во позиција на главни играчи во битни моменти. Актер кој добива Оскар, спортист кој го дава победничкиот погодок. Сепак, како што растеме, нашите родители, наставници и пријатели не зборуваат повеќе за тоа што не треба и не би требало да правиме ако тоа не е возможно. Почнуваме да губиме верба. Но кога некој ќе покаже страст за она што од секогаш сме го сакали и ќе ни покажеше наменски план за тоа како да дојдеме до целта, ние си дозволуваме нашите перцепции за тоа што е можно, а што не е да се променат. Сите ние сакаме мапа до богатството и среќата и кога некој е доволно храбар да ни ја нацрта, ние сосема природно го следиме. Затоа, кога ќе ги утврдите неисполнетите цели на вашиот соговорник, искористете ја вашата собствена моќ и способност за следење со тоа што ќе изразите страст за нивните цели и за нивната способност да ги постигнат. Тед Леонсис е одличен во ова. Како собственик на професионалниот кошаркарски тим Вашингтон Визардс и професионалниот хокерски тим Вашингтон Капиталс, тој секогаш размислува за тоа да ги создаде бесмртните моменти во спортот за кои луѓето ќе им раскажуваат на своите внуци. Кој не сака да се договори со некој кој ќе го направи бесмртен? Религијата како причина. Истражувачки студии покажуваат дека луѓето позитивно одговараат на барања кои се поставуваат со разумен тон на глас и по нив следува причина затоа што. Во една позната студија од доцните 1970-те, професорката на Харвард Елен Лангер и незините колеги пристапиле до луѓе кои чекале пред фотокопир и прашале дали може да поминат преку ред. Некогаш им давале причина, некогаш не. Она што го откриле било сосема лудо.
без да им понуди причина, 60% ја пуштиле да помине, но кога ќе дала причина, 90% ја пуштале. И не било важно дали причината имала смисла. Извинете, имам 5 страници. Може ли да поминам преку ред, бидејќи морам да направам копии? Функционирало ова супер. Луѓето одговарале позитивно на рамката. Иако идиотските причини функционираат со едноставни работи како фотокопирање, за посложените прашања ќе мора да ја зголемите вашата ефективност со тоа што ќе понудите прашања што ќе упатуваат на религијата на вашиот соговорник. Доколку мојот христијански директор ми понудеше ниска понуда кога се договаравме да ја најми мојата фирма, можеби ќе му одговорев на следниот начин. Би сакал, но имам обврска чесно да водам сметка за моите ресурси. Не е лудост, трага е. Во човечката природа не е да го прифаќа непознатото. Тоа не плаши. Кога се соочуваме со непознатото, го игнорираме, бегаме или го етикетираме на начини на кои ќе го тргнеме. Во преговорите, таквата етикета најчесто ја зајавува форма на изјавата «луди се». Тоа е една од причините поради кои толку критикував делот спроведувањето на политиката за преговори со заложниците во Америка, односно она дека не преговараме со оние кои се нарекуваат терористи, вклучително и групи од талибанци од ИСИС. Причината за ваквото неангажирање беше добро сумирано од новинарот Питер Берген, аналитичар на Националната безбедност за CNN. Преговарањето со религиозни фанатици кои имаат илузии за величенственост обично не излегува добро. Алтернативата што ние избравме беше да не ја разбереме нивната религија, нивниот фанатизам и нивните илузии. Наместо преговори што не ода добро, ние ги кренавме раменици и рековме «Луди се!». Но тоа е апсолутно погрешно. Мора да ги сватиме тие работи. Не го кажувам тоа само затоа што сум мек пацифист. FBI не најмува такви агенти, туку затоа што знам дека сваќањето на таквите работи е најдобриот начин да се откријат ранливите точки и желби на другата страна и со тоа да се добие влијание, а тие работи не може да ги добиете ако не разговарате. Никој не е имун на луди се. Тоа може да го слушнете во сите преговори, од родителство до конгреси и големи корпорации. Но моментот кога сме најподготвени да ги кренеме рацете и да кажеме «луди се», често е најдобриот момент да се откријат црните лебеди што ќе ги трансформираат преговорите. Тогаш слушаме или гледаме нешто што нема смисла, нешто лудо, што е клучна насока на патот. Да се притисне повеќе, дури и посилно во она што на почетокот не можеме да го обработиме, или да тргнеме по другиот пат, оно што ни носи гарантиран неуспех, во кој ќе си кажеме дека и онака преговорите биле бескорисни. Во нивната одлична книга Negotiation Genius, професорите од Харвард, Дипак Малхотра и Макс Бацерман ги разгледуваат вообичаените причини поради кои преговарачите погрешно ги нарекуваат своите соговорници луди. Тука би сакал малку повеќе да зборуваме за тоа. Грешка број 1. Не се добро информирани. Многу често другата страна дејствува врз основа на лоши информации, а кога луѓето имаат лоши информации, тие и прават лоши одлуки. Затоа постои еден одлучен израз од компјутерската индустрија. Гиго. Ѓубре внатре, ѓубре надвор. Garbage in, garbage out. Како пример за тоа, Малхотра зборува за негов студент кој имал спор со поранешен вработен кој тврдел дека му должи 130 илјади долари како провизија за работата што ја завршил пред да биде отпуштен. Се заканувал со тужба. Збунет, директорот се обратил на сметководителите од компанијата. Таму го открил проблемот. Кога вработениот бил отпуштен, сметките биле во хаос, но од тогаш биле средени. Со јасни информации, сметководителите го увериле директорот дека всушност вработениот е тој што и должи 25 илјади долари на компанијата. Одвај чекајќи да избегне тужба, директорот се јавил кај вработениот, ја објаснил ситуацијата и му дал понуда. Ако вработениот се откаже од тужбата, може да ги задржи тие 25 илјади долари. На неговото изненадување, вработениот рекол дека тој сепак ќе оди со тужба. Дејствувал и рационално. Лудо. Малхотра му рекол на студентот дека проблемот не е во лудоста, туку во недостигот на информации и доверба. Па така, директорот побарал ревизија од надворешната фирма и ги пратил резултатите од ревизијата на вработениот. Резултат? Вработениот се откажал од тужбата.
Јасната поента тука е дека луѓето кои работат со нецелосни информации им се чинат луди на оние кои имаат различни информации. Вашата работа кога ќе се соочите со некој ваков во текот на преговорите е да откриете што не знаат и да им ја доставите таа информација. Грешка број 2. Ограничени се. Во сите преговори во кои ви се чини дека вашиот соговорник се однесува лудо, постои јасна можност дека има работи што не може да ги направи, но не сака да го открие тоа. Таквите ограничувања и најнормалниот соговорник го тера да се однесува ирационално. Другата страна може би нема да може да направи нешто поради правен совет или поради ветување што веќе ги дале или за да избегнат да постават преседан. Или може би едноставно не може да направат сделката. Последната ситуација беше со еден мој клиент кој се обидуваше да ги добие Кока-Кола како клиенти за неговата маркетинг фирма. Човекот преговараше за сделката со месеци, а веќе доаѓаше ноември. Тој се плашеше дека ако не ја затвори сделката пред да заврши календарската година, ќе мора да чека Кока-Кола да направи нов буџет и тој може да го изгуби клиентот. Проблемот беше во тоа што неговиот контакт одеднаш престана да одговара. Му кажавме да му прати верзија од нашите класични мејлови за оние кои не одговарат, оно што секогаш успева. Дали се откажувате од завршувањето на сделка во оваа година? Тогаш се случи нешто чудно. Контактот од Кока-Кола не одговори на совршениот мејл. Што се случуваше? Ова беше мошно и рационално гледано од површината, но контактот док тогаш беше навистина директен. Му кажавме на клиентот дека тоа може да значи само една работа, дека човекот се откажал од затворање на сделката до крајот на годината, но не сака да признае и дека сигурно постои некое ограничување. Со ова наум клиентот почна да копа подлабоко. По неколку телефонски повици и мејлови најде некој што го познаваше неговиот контакт. Испадна дека сме биле во право. Одделот на тој контакт со недели бил во хаос и среде корпоративните караници, тој наполно го изгубил своето влијание. И не е за изненадување фактот дека бил засрамен да го признае тоа и затоа го избегнувал мојот клиент. Со прости зборови се соочувал со сериозни ограничувања. Грешка број 3. Имаат други интереси. Подсетете се на Вилијам Грифин, првиот човек кој уби заложник во зададен рок. Она што FBI и полициските преговарачи на местото на злосторството не го знаеа беше дека неговиот главен интерес не е да преговара за сделка и да ги ослободи заложниците за пари, тој сакаше да биде убиен од полицијата. Доколку тие копале малку подлабоко да го откријат тој скриен интерес, може би ке можеле да избегнат трагедијата што се случи дента. Присуството на скриени интереси не е толку ретко како што си мислиме. Вашиот соговорник често ќе ги одбие понудите поради причини што немаат никаква врска со нивните заслуги. Клиентот може да одбие да го одложи купувањето на вашиот производ за кога календарската година ќе се затвори пред да стигне фактурата за да може да си ги зголеми шансите за унапредување. Или вработен може да се откаже на сред проект што ќе му ја унапреди кариерата пред сезоната на бонуси затоа што дознал дека неговите колеги заработуваат повеќе пари. Тој вработен повеќе се интересира за правичноста отколку за парите. Каква и да е специфичноста на ситуацијата, овие луѓе не действуваат ирационално, тие едноставно ги почитуваат потребите и желбите што вие се уште не ги сваќате, го почитуваат светот онаков како што им се чини ним врз основа на нивен избор на правила. Ваша работа е да ги извадите тие црни лебеди на површината. Како што видовме, кога ќе сватите дека вашиот соговорник не е ирационален, туку само лошо информиран, ограничен или почитува интереси што вие уште не ги познавате, вашето поле на движење значително ќе се зголеми, а тоа ви овозможува поефективно преговарање. Еве неколку начини да ги откриете тие моќни црни лебеди. Побарете средба лице в лице. Црните лебеди неверојатно тешко се откриваат ако не сте буквално на масата. Без оглед на тоа какво истражување ќе спроведете, просто има информации што нема да ги откриете ако не се погледнете очи во очи. Денес многу од младите луѓе сака да ги завршуваат работите по мејл. Така одат работите, но навистина е многу тешко да откриете црни лебеди со мејл од проста причина што дури ако го извадите вашиот соговорник од мочуриштето со одлични етикети и калибрирани прашања, мејлот им остава премногу време да размислат и повторно да се фокусираат на тоа да не откријат премногу.
Покрај тоа, мејлот не ви дозволува да користите гласовни ефекти и не ви дозволува да ги читате невербалните делови од одговорите на вашиот соговорник. Подсетете се на 7.38.55. Сега да се навратиме на приказната со мојот клиент кој се обидуваше да ги добие Кока-Кола како клиент, а дозна дека контактот во компанијата го тргнале настрана. Сватив дека единствениот начин на кој мојот клиент ќе успе да направи сделка со Кока-Кола е ако го натера својот контакт да признае дека тој бил бескорисен за ситуацијата и го препрати мојот клиент кај точниот човек. Но тој човек немаше шанси да сака да го направи тоа, бидејќи тој се уште си мислеше дека е важен. Па така му кажав на мојот клиент да го извади контактот од комплексот на Кока-Кола. Ке го однесеш на вечера, ке му кажеш дали е лоша идеја да те однесам во омилениот ресторан на бифтек и да се посмееме, да не зборуваме за бизнес. Идејата ми беше дека без оглед на тоа која е причината, дали контактот е посрамен или просто не му се допаѓа мојот клиент или не сакаше да разговара за ситуацијата, единствениот начин на кој процесот ќе одеше напред беше преку директна човечка интеракција. Па така, мојот клиент го изнесе контактот на вечера и му вети дека нема да зборуваат за бизнис. Но немаше начин да не зборуваат за бизнис и само затоа што мојот клиент создаде лична, лице в лице интеракција, контактот призна дека тој не бил вистинскиот човек за таа работа. Призна дека неговиот оддел бил во хаос и дека мора да ги предаде работите на некој друг. И го направи тоа. Беше потребна повеќе од една година да се дојде до договор, но успеа. Чекајте ги моментите на невнимание. Иако мора да имате средби лице в лице, формалните деловни средби, структурираните состаноци и планираните преговори се ситуации кои најмалку откриваат, бидејќи тоа се моменти кога луѓето најмногу се пазат и внимаваат. Ловот на црни лебеди е ефективен и во текот на моментите кога луѓето не внимаваат, без разлика дали е тоа на вечера како што имаше мојот клиент со неговиот контакт во Кока-Кола или кусите моменти на опуштање пред или по формална комуникација. Во текот на вообичаен деловен состанок, првите неколку мига пред реално да почнете со работа и последните неколку мига, кога сите си одат, често ви кажуваат многу за другата страна, многу повеќе отколку се друго што се случува помеѓу. Затоа, репортерите имаат правило никогаш да не ги исклучуваат диктафоните, секогаш ги добиваат недобрите работи на почетокот и на крајот на интервјуто. Исто така, внимавајте на соговорникот во текот на прекините, чудните размени или нешто што го прекинува текот. Просто забележете ги тие пукнатини и видете како другите реагираат, вербално или невербално, и ќе откриете рудник со злато. Кога нема смисла, тогаш треба да е исплатливо. Студентите често ме прашуваат дали црните лебеди се специфични информации или информации што помагаат. Секогаш им одговарам дека тие се нешто што не го знаете, а ги менуваат нештата. За да ме разберете, еве една приказна од еден од моите постдипломци кој беше стажант во приватна компанија за недвижен имот во Вашингтон. Соочен со дејствата од неговиот соговорник кој не го мина тестот на чувствата, тој сосема невино искористи еден од најголемите црни лебеди што сум го видел низ годиниве користејќи етикетирање. Мојот студент вршеше длабенска анализа на една од потенцијалните цели кога надреден во компанијата побара од него да провери имот за комбинирани употреби во центарот на Чарлстон, Јужна Калифорнија. Тој немаше никакво искуство на пазарот на Чарлстон, па се јави кај брокерот што го продаваше имотот и побара маркетинг пакет. Откако дискутирале за сделката и за пазарот, мојот студент и неговиот шеф одлучиле дека почетната цена од 4,3 милиони долари е околу 450 илјади долари повисока. Во тој момент мојот студент повторно се јави кај брокерот за да дискутираат за цената и следните чекори. По празниот муабет брокерот го прашал мојот студент што мисли за имотот. «Ми се чини дека е интересен имот», рече тој. «За жал, не го познаваме пазарот, ми се допаѓа центарот, особено улицата Кинг, но имаме многу прашања». Брокерот му кажа дека е на пазарот повеќе од 15 години, па затоа е добро информиран. Во тој момент, мојот студент се вртеше околу калибрираните како и што прашања, со цел да прибере информации и да ги оцени вештините на брокерот. «Одлично», рече мојот студент. «Прво и најбитно, како е Чарлстон погоден од економската криза?»
Брокерот одговори со детален одговор, наведувајќи неколку примери за подобрување на пазарот. Во целиот тој процес му покажа на мојот студент дека е на вистина запознаен. Ми се чини дека сум во добри раце, рече тој, користејќи етикета за да изгради емпатија. Следно прашање, каква е стапката на поврат што може да се очекува за ваков тип на објект? Низ неколку напред-назад прашања, мојот студент дозна дека собствениците може да очекуваат стапки од 6 до 7%, бидејќи ваквите згради се популарни кај студентите на локалниот универзитет, нов универзитет во Подем, каде 50% од студентското тело не живее во интернатот. Исто така, дознал дека е мошне скапо ако не и физички невозможно да се купи земја во близина и да се изгради сличен објект. Во последните 5 години никој нема изградено ништо на улицата поради правилата за историско сочувување на објектите. Дури и кога би можеле да купат земја, рече брокерот, слична зграда би чинила 2,5 милиони долари само за изградба. Зградата е во одлична состојба, особено во споредба со другите опции што им се достапни на студентите, рече брокерот. Изгледа дека оваа зграда функционира повеќе како убав интернат, отколку како стамбена зграда за семејства, рече мојот студент, користејќи етикета за да извлече повеќе информации и ги доби. За среќа и за жал, да, рече брокерот. Историски гледано, зградата од секогаш била 100% зафатена и е вистинска златна кокошка, но студентите се студенти. И тука во главата на мојот студент му се вклучи сјаличката. Нешто имаше чудно. Ако е баш таква златна кокошка, зошто некој би продавал 100% исполнета зграда, сместена до нов кампус во богат град? Тоа беше ирационално. Малку збунет, но се уште во преговарачки дух, мојот студент направи етикета. Тој ненамерно, погрешно ја етикетираше ситуацијата, подтикнувајќи го брокерот да го коригира и да му открие црн лебед. Што мрешил да продаде таква златна кокошка, тогаш сигурно продавачот има сомнежи околу идниот развој на пазарот, рече тој. Па, рече брокерот, продавачот има некои поголеми имоти во Атланта и Савана и мора да се ослободи од овој имот за да ги исплати другите хипотеки. Бинго! Со тоа, мојот студент откри фантастичен црн лебед. Продавачот минувал низ тешкоти кои до тој момент беа непознати. Мојот студент го стави брокерот на нечујно додека ги опишуваше другите имоти и го искористи тој момент да дискутира со шефот за цената. Тој брзо му даде зелено светло за да даде ниска понуда, екстремна котва, и да се обиде да го натера брокерот да дојде до својот минимум. Откако го испита брокерот дали продавачот би бил подготвен брзо да ја заврши работата и доби да, мојот студент ја постави својата котва. Мислам дека слушнав доволно, рече тој. Подготвени сме да понудиме 3,4 милиони долари. Во ред, одговори брокерот. Тоа е многу под цената што ја бараме. Сепак, можам да му ја кажам понудата на продавачот и да видам што мисли тој. Подоцна истиот ден брокерот се јави со против понуда. Продавачот му кажал дека понудата е прениска, но дека е подготвен да прифати 3,7 милиони. Мојот студент одвај се воздржа да не вресне од радост. Против понудата беше пониска од неговата цел, но наместо да го прифати износот и да ризикува да изгуби, мојот студент уште притиснал. Кажал не, без да го употреби зборот. Тоа е поблиску до она за што верувам дека е вредноста, рече тој, но не можеме при здрава свест да платиме повеќе од 3,55 милиони. Студентот подоцна ми кажа, а јас се согласив дека требало да искористи етикета или калибрирано прашање за да го притисне брокерот да наддава против себе. Но бил изненаден од тоа колку паднала цената, што веднаш се впуштил во ценкање. Овластен сум да спуштам само до 3,6 милиони. Одговорил брокерот, очигледно покажувајќи дека никогаш не одел на часови по преговори што го учат моделот на Акерман и како да се врти околу услови за да го избегне ценкањето. Мојот студент му сигнализирал на шефот дека 3,6 милиони се прифатливи и се согласил на цената. Споменав неколку од техниките што мојот студент ги искористил за ефективно да испреговара одлична сделка за неговата компанија, од употребата на етикети и калибрирани прашања до тестирање на ограничувањата за да се открие прекрасен црн лебед.
Исто така, треба да се забележи дека студентот однапред се подготвил и подготвил етикети и прашања, па бил подготвен да го фати црниот лебед кога брокерот го понудил. Откако сватил дека продавачот се обидува да дојде до пари од зградата за да ги отплати хипотеките за оние згради што не носеле толков приход, знаел дека времето игра клучна улога. Секако, секогаш постои простор за подобрување. Подоцна, мојот студент ми кажа, оти посакал да не ја спуштал понудата толку брзо и наместо тоа да ја искористи можноста да зборува за другите имоти. Може би ќе открил повеќе инвестициски можности во портфолиото на продавачот. Покрај тоа, можел евентуално да изгради повеќе емпатија и да дознае повеќе непознати и непознати со етикети или калибрирани прашања, како, например, со кои пазари во моментот имате тешкотии. Може би дури и да побара да се види директно со продавачот. Сепак, одлично сработено. Надминување на стравот и дознавање што сакате да добиете од животот. Луѓето обично се плашат од конфликт, па избегнуваат корисни аргументи поради страв дека тонот ке ескалира во лични напади со кои не можат да се справат. Луѓето во блиски врски често избегнуваат да ги откријат своите интереси и наместо тоа прават компромиси за да избегнат некој да ги перцепира како алчни или самобитни. Се повлекуваат, стануваат огорчени и се разделуваат. Сите сме слушнале за оние бракови што завршуваат со развод, а парот никогаш не се карал. Семејствата се екстремна верзија на сите делови од човештвото, од влада до бизниси. Освен за неколкумина кои се сосема надарени за тоа, сите други на почетокот мразат да преговараат. Ви се потат рацете, влегувате со удри или бегај, со силен акцент на бегај, а мислите ви се превртуваат низ глава. Првиот природен импулс за повеќето од нас е да се уплашиме, да се откажеме, да побегнеме. Самата идеја да влеземе со екстремна котва е мощна травматична, затоа сделките каде е победата не е толку голема се норма и во кујната и во конференцијските сали. Но сопрете и размислете малку, дали ние на вистина се плашиме од оној што седи наспроти нас? Ви ветувам дека со неколку исклучоци тој нема да посегне и да ве задави. Не. Нашите испотени дланки се само израз на физиолошки страв, неколку неврони кои проработуваат поради нешто многу посуштинско. Нашата вродена човечка желба да се согласуваме со другите членови на племето. Ние не се плашиме од човекот спроти нас, се плашиме од самиот конфликт. Ако оваа книга постигне макар една работа, јас се надевам дека ќе ве натера да го надминете тој страф од конфликт и ќе ве охрабри да го управувате со емпатија. Ако сакате да бидете одлични во нешто, одличен преговарач, одличен директор, одличен сопруг, одлична сопруга, тогаш ќе мора да го постигнете тоа, ќе мора да го игнорирате тоа мало духче кое ви кажува да почнете со викање. Ќе мора да го прифатите во обичајниот промислен конфликт како основа за ефективни преговори и за животот. Запомнете дека целиот акцент во книгата е дека непријателот ни е ситуацијата, а човекот со кој ви се чини дека сте во конфликт, всушност ви е партнер. Многу истражувања покажуваат дека тој искрен, чесен конфликт меѓу луѓето во врска со нивните цели, всушност помага да му се даде енергија на процесот на решавање на проблемите преку соработката. Вештите преговарачи имаат талент да го искористат конфликтот за да ги одржуваат преговорите без да навлезат во лична битка. Запомнете, да притискате за она во што верувате не е себично, не е малтретирање, не ви помага само на вам. Вашата амигдала, делот од мозокот што го процесира стравот, ќе се обиде да ве убеди да се откажете, да побегнете, зашто другиот е во право или вие сте груби. Но ако сте чесни, ако сте чесен човек кој бара разумен исход, може да ја игнорирате амигдалата. Со стилот на преговори за кој зборуваме во книгава, обседнатост со информации, со чувствително барање на најдобрата можна сделка, вие се обидувате да ја откриете вредноста. И точка, не да се борите или да понижувате. Кога поставувате калибрирани прашања, да, точно е, го наведувате вашиот соговорник кон вашите цели, но исто така ги водите кон испитување и искажување на она што го сакаат и како може да го постигнат. Вие од нив барате креативност и затоа ги притискате кон решенија преку соработка. Кога купив мојот црвен Forerunner, сигурен сум дека сум го разочарал продавачот зашто Дента заработил помалку од колку што сакал. Но му помогнав да дојде до неговата цена и без сомнеш платив повеќе за камионетот отколку што тој платил за Тојотата. Ако само сакав да победам,
да понижам, тогаш ке го украдев. Исто така имам едно барање за вас. Без разлика дали се работи за канцеларија или за просто седнување дома на вечера со семејството, не избегнувајте чесен, јасен конфликт. Тоа ќе ви ја даде најдобрата цена за автомобилот, повисоката плата и најголемата донација. Исто така ќе ви го спаси бракот, пријателството и семејството. Човек може да биде исклучителен преговарач и одлична личност само преку слушање, јасно и сочувствително зборување, со тоа што ќе ги третира соговорниците, а и себе си со достоинство и почит, а најмногу со тоа што ќе биде чесен околу желбите и можностите што може, а што не може да се направи. Сите преговори, сите разговори, секој момент во животот е серија мали конфликти кои, ако се добро водени, може да доведат до креативна убавина. Прифатете ги. Клучни лекции. Она што не го знаеме може да не убие нас или нашите сделки, но откривањето на тоа што не го знаеме може целосно да ја промени насоката на преговорите и да ни донесе неочекуван успех. Откривањето на црните лебеди, тие моќни, непознати, е навистина тешко, а сепак тоа е само поради тоа што не знаеме кои прашања треба да ги поставиме. А бидејќи не знаеме какво е богатството, не знаеме како да копнееме. Еве дел од најдобрите техники за наоѓање на црните лебеди и нивно искористување. Запомнете, вашиот соговорник може би и не знае колку е важна информацијата и дали треба или не треба да ја открие, затоа продолжете со притискање, тестирање и прибирање информации. Прво, дозволете она што го знаете, вашите познати и познати да ве водат, но не и да ве заслепат. Секој случај е нов, па затоа останете флексибилни и приспособливи. Запомнете, кризата со банката Грифин, ниту еден киднапер не убил заложник во рок, додека еден не го сторил тоа. Второ, црните лебеди ја удвојуваат предноста. Запомнете ги трите типови на предност. Позитивна, способноста некому да му го дадете она што го сака. Негативна, способноста да повредите некого. И нормативна, користење на нормите на соговорникот за да го придобиете. Трето, потрудете се да ја сватите религијата на другата страна. Копањето по ставовите само по себе наметнува дека одите надвор од преговарачката маса и навлегувате во животот емотивен и друг на вашиот соговорник. Таму живеат црните лебеди. Четврто, разгледајте се што сте слушнале од вашиот соговорник. Нема да слушнете се првиот пат, па затоа проверете. Споредувајте ги белешките со членовите на вашиот тим, со оние дополнителни слушатели, чија работа е да читаат меѓу редови. Тие ќе слушнат работи што вие ќе ги пропуштите. Петто. Искористете го начелото на сличност. Луѓето се посклони да одстапат пред некој со кого споделуваат културолошка сличност, па затоа копајте низ информациите и покажете им дека споделувате нешто. Шесто, кога некој ви се чини ирационален или луд, најверојатно не е. Соочени со ваква ситуација, барајте тешкоти, ограничувања, скриени желби и лоши информации. Седмо, видете се лице в лице со вашиот соговорник. 10 минути минати еден наспроти друг често открива повеќе од колку неколку дена истражување. Обрнете посебно внимание на вербалната и невербалната комуникација на вашиот соговорник и невербалната комуникација во моментите на невнимание, на почеток и на крај на сесијата или кога некој ќе каже нешто неприфатливо. Признанија. Оваа книга немаше да постои ако не беше син ми Брендон со неговата помош. Брендон ми помогна околу обликувањето и формирањето на овие идеи кога првпат почнав да предавам на Универзитетот Джорджтаун. Тој првично беше таму само за да ги снима предавањата, но ми даваше и увид во тоа како течат и што функционира. Да бидам чесен, тој всушност преговара со мене уште од неговите 2 години. Мислам дека тоа го сватив кога открив дека користи емпатија за да се спаси од неволи со заменик директорот во средното училиште. На мојата прва средба со мојот брилијантен Тал Раз, Брендон дојде за да го одржи текот на информациите додека Тал ги впиваше. На првиот конференцијски повик со мојата неверојатна издавачка Холис Хајнбух, Холис праша за улогата на Брендон, а Тал и кажа дека да го имаш Брендон во просторијата исто како да имаш уште еден Крис. Брендон беше незаменлив.
Тал Раз е неверојатен гени. Секој кој пишувал деловна книга без него, не го постигнал оној успех што можел да го постигне. Ете, толку е просто. Не ми се верува колку е паметен и колку брзо ги сваќа работите. Тој е навистина одличен уметник кога станува збор за деловно пишување, а и е прекрасна личност. Стив Рос, мојот агент, е човек со интегритет и беше совршен за книгава. Тој ја познава индустријата и го овозможи излегувањето на книгава. Навистина сум благодарен што го познавам. Холис Хајмбух е царица. Одушевен сум што таа го водеше тимот на Харпер Колинс и што доволно веруваше во оваа книга за да ја купи. Ти благодарам, Холис. Ти благодарам и Маја Стивенсон што се приклучи на тимот на Црниот лебед и што не одржуваш заедно. Ние напредуваме токму поради тебе. Шила Хин и Джон Ричардсон се двајца прекрасни луѓе. Тие се оние кои го поплочија патот и покажаа дека преговорите во ситуација со заложници може да си го најдат местото во деловниот свет. Шила ми беше професорка на факултетот за бизнес при Универзитетот Харвард. Таа ме инспирираше со начинот на кој ни предаваше и со она што всушност е. Таа ме побара да предавам заедно со неа 2 години подоцна. Джон ме побара да предавам меѓународни бизнис преговори на Харвард заедно со него 1 година подоцна. Тој ме водеше низ процесот, а со тоа дојде можноста да предавам на Джорджтаун. Кога немав што да правам, Джон и Шила беа покрај мене. Не знам каде ќе бев без нив. Ви благодарам на двајцата. Гери Носнер ми беше ментор во FBI. Тој ме инспирираше и го обнови светот на преговарање во ситуации со заложници со помош на неговиот тим во единицата за кризни преговори ЕКП. Тој ме поддржуваше во се што сакав да правам. Тој ме претвори во водачки меѓународен преговарач за киднапирање во FBI. Ке му се јаве во 5 часот наутро и ке му кажав дека се качувам на авион за 3 часа за да одам на местото каде се случило киднапирањето и тој само ке ми речеше: «Оди!» Неговата поддршка никогаш не заостанува. Во ЕКП тој ги собра најталентираните преговарачи кои некој некогаш ги собрал. ЕКП го достигна својот врв кога ние бевме таму. Никој од нас не беше свесен колкава среќа имаме. Джон Флод, Винс Далфонзо, Чак Реджини, Вини Милер, Мани Суарес, Денис Брајден, Нил Пуртел и Стив Романо, сите беа суперзвезди. Учев од сите вас. Не ми се верува дека Чак ме трпеше да му бидам партнер. Денис беше ментор и одличен пријател. А со Винс постојано се судирев, но растев поради неговиот талент. А сите оние кои беа во тимот за преговори во критични инциденти во FBI во текот на тоа време ме научија многу. Ви благодарам. Томи Кориган и Джон Лигури ми беа како браќа додека бе во Њујорк. Тројцата постигнавме неверојатни нешта. Споменот на Томи Кориган ме инспирира до денешен ден. Навистина ми беше чест да бидам член на мисијата за здружен тероризам. Се боревме со злото. Ричи де Филипо и Чарли Боуден беа неверојатни партнери во тимот за кризни преговори. Ви благодарам на двајцата за се она на што ме научивте. Хью Макгоуван и Боб Лоуден од тимот за преговори со заложници од Њујорк ја споделија нивната мудрост со мене. Вие двајцата бевте незаменливи во светот на преговорите во ситуации со заложници. Ви благодарам. Дерек Гаунт ми беше одличен партнер во Вашингтон, DC. Дерек разбира. Ти благодарам, Дерек. Кети Елингсворт и незиниот покоен сопруг Бил ми беа драги пријатели и моето ехо со години. Ви благодарам за поддршката и пријателството. Том Стренц е кумот на програмата за заложници за кризи во FBI и долгогодишен пријател. Не ми се верува дека се уште ми крева телефон. Моите студенти на Джорджтаун и УСЦ постојано ми докажуваат дека овие идеи функционираат насекаде. Повеќе од еден студент престануваше да дише кога ќе ги погледнев и ќе им кажев: «Ми треба автомобил во следните 60 секунди или таа ќе умре». Ви благодарам што бевте дел од играта. Джорджтаун и УСЦ се феноменални места за предавање. Двете места се навистина посветени на малку посериозно учење, на највисоките академски стандарди и на успехот на нивните студенти. Заложниците и нивните семејства кои ми дозволија да се обидам да им помогнам во нивните најтешки часови се благословени луѓе. Им благодарам што со дел од нив сум се уште во контакт. Која е таа мудрост во универзумот што одлучила дека вашите судбини биле необходни
Нема да сватам, но јас сум благословен од вашата милост, а потребна ми е секоја помош што можам да ја добијам. Додаток. Подгответе план за преговори. Резиме. Преговорите се психолошка трага. Можете да добиете одредена доза доверба кога влегувате во истрага со проста подготвителна вежба на која ги советуваме сите клиенти. Во суштина тоа е список на алатки кои предпоставувате дека ќе ги користите како етикети и калибрирани прашања, но приспособени за одредени преговори. Кога се соочувате со голем притисок, не можете да одговорите на задачата, паѓате на највисокото ниво на подготовка. Едно предупредување пред да навлезете во оваа вежба. Некои преговарачки експерти го фетишизираат подготвувањето до онај степен што ги советуваат луѓето да направат еквивалент на предодредени сценарија за тоа како ќе се одвиваат преговорите и точната форма и суштина што ќе ги има договорот. Ако сте стигнале дотука со читањето, сте сватиле дека тоа е глупост. Не само што таквиот пристап ќе ве направи помалку агилни и креативни на масата, туку и ќе ве направи поранливи пред оние кои што сте. Врз основа на искуствата од мојата компанија, јас верувам дека добра првична подготовка за сите преговори дава најмалку 7:1 стапка на поврат на времето заштедено за повторно преговарање на сделките или за расчистување на спроведувањето. Во забавната индустрија имаат еден документ што го сумира производот за публицитет и продажба што го викаме резиме. Исто како и нив, ние сакаме да ви представиме резиме што ги сумира алатките што ќе ги користиме. Ќе има 5 куси делови. Дел 1. Целта. Размислете за најдобрите или најлошите сценарија, но запишете само специфичната цел што го представува најдоброто сценарио. Обично преговарачките експерти ќе ви кажат да се подготвите со правење список. Што е вашата долна граница, она што навистина го сакате, како ќе се обидете да дојдете до тоа и контраргументи за аргументите на вашиот соговорник. Но оваа вообичаена подготовка не успева и тоа на многу начини. Таа е некреативна и води до предвидлива динамика на ценкање за понуда против понуда кои се наоѓаат во средината. Со други зборови се постигнуваат резултати, но обично се просечни. Централната точка на традиционалната подготовителна динамика, а и нејзина најголема ахилова пета, е нешто што го нарекуваме батна. Роджер Фишер и Вилјам Ури го создале поимот во нивниот бестселер од 1981 година «Да се дојде до да» – «Getting to yes» и служи за поимот «Најдобра алтернатива за испреговараниот договор». Во суштина, тоа е најдобрата можна опција ако преговорите не успеат. Последната сламка. Да речеме дека сте на плац за автомобили и се обидувате да го продадете вашето старо BMW од трета серија. Веќе имате дилер кој ви дал писмена понуда 10.000 долари. Тоа е вашата батна. Проблемот е што батна ги тера преговарачите да целат ниско. Истражувачите покажуваат дека луѓето имаат ограничен капацитет за да се фокусираат во сложени стресни ситуации како што се преговорите. И така, откако ќе почнат преговорите, ние обично се стремиме да гравитираме кон централната точка што за нас има најголемо психолошко значење. Во таа насока, обседнатоста со батна ја претвори неа во ваша цел и со тоа ја поставува горната граница на она што вие ќе го барате. Откако сте минале часови размислувајќи за батна, вие ментално отстапувате пред се што ја надминува. И самиот Господ знае дека целењето кон пониската вредност е нешто што е мощно заводливо. Самопочитта е огромен фактор во преговорите, а многу луѓе поставуваат ниски и скромни цели за да ја заштитат. Полесно е да се победи кога целта е ниска. И затоа некои преговарачки експерти велат дека многу луѓе кои имаат цели победа за сите страни, всушност имаат менталитет со кој остваруваат слаба победа. Преговарачот кој се стреми кон слаба победа се фокусира на долната граница и таму и завршува. Па, ако батна не е вашиот центар, тогаш што треба да биде? На клиентите им велам дека, како дел од подготовката, тие треба да размислуваат за екстремите на исходот, најдобрите и најлошите. Ако ги покриете двата краја, ќе бидете подготвени за се.
така ќе знаете дека не можете да ја прифатите и да имате идеја за исходот од најдоброто замислено сценарио, но и да имате наум дека има информации кои допрва треба да ги добиете од другата страна и во тој случај може да биде уште подобро отколку што сме мислеле. Запомнете, никогаш не можете да бидете сигурни за тоа што го сакате, бидејќи така може би нема да го видите она што е подобро. Откако ја станете флексибилни, тогаш влегувате во преговорите со победнички став. Да речеме дека продавате стари звучници бидејќи ви требаат 100 долари за да ги вложите во нов пар. Ако се концентрирате на минимумот од 100 долари, ќе се опуштите кога ќе ослушнете тој број и тоа е она што ќе го добиете. Но ако знаете дека во продавниците за стара опрема се продаваат за 140 долари, тогаш можете да поставите висока крајна цена од 150 долари, а при тоа станувате отворени за подобри работи. Е сега, додека советувам да се размислува за најдоброто и најлошото сценарио, на моите клиенти им давам чувство на безбедност преку структура кога станува збор за тоа што всушност треба да ставите на резимето и мојот совет е да се држите само до високата цел, бидејќи тоа ќе ги мотивира и фокусира вашите психолошки моќи. Ќе ве подготви да мислите дека се соочувате со загуба за секоја работа што ќе биде помала од тоа. Децении минати во истражувањето на поставувањето цели јасно покажува дека луѓето кои поставуваат специфични, предизвикувачки, но реалистични цели, на крајот добиваат добри сделки од оние кои не поставуваат цели или просто се стремат да направат нешто најдобро што можат. Да заклучиме. Луѓето кои очекуваат повеќе, и тоа го кажуваат, добиваат повеќе. Еве ги четирите чекори за поставување цел. Прво, поставете оптимистична, но разумна цел и јасно дефинирајте. Второ, запишете. Трето, дискутирајте за вашата цел со колегата. И четврто, спроведете запишаната цел во преговорите. Дел 2. Резиме. Сумирајте ги и запишете ги со само неколку реченици познатите факти што ве довеле до преговорите. Имате нешто за што ќе зборувате покрај тоа што ќе дадете лична процена за она што го сакате, а попаметно вие да се подготвите да одговорите со тактичка емпатија на аргументите на вашиот соговорник. Освен ако не се неспособни, другата страна ќе дојде подготвена и ќе ги толкува фактите што им одат во полза. Уште на почетокот застанете на иста страна. Мора јасно да опишете што сакате пред да действувате во своите граници. Зошто сте таму, што сакате, што тие сакаат, зошто? Мора да бидете способни да сумирате ситуација на начин на кој вашиот соговорник ќе одговори со «така е». Ако не го правите тоа, тогаш вие не сте постапиле правилно. Дел 3. Етикети, ревизија на обвинувања. Подгответе 3 до 5 етикети за да извршите ревизија на обвинувањата. Предвидете како вашиот соговорник ќе се чувствува за фактите што сте ги сумирале. Направете концизен список за обвинувања што може да ви ги упатат, без разлика на тоа колку неправично или смешно може да ви звучат. Потоа, секое обвинување спојте го на списокот со не повеќе од 5 етикети и минете малку време вежбајќи ги улогите. Постојат етикети каде треба да се пополнат празнините, а кои може да се искористат во речиси секоја ситуација за да се извлечат информации од соговорникот или да се отфрли обвинување. Ми се чини дека тоа и тоа многу ти значи. Ми се чини дека не ти се допаѓа тоа и тоа. Ми се чини дека го цениш тоа и тоа. Ми се чини дека тоа и тоа олеснува. Ми се чини дека се колебаш да тоа и тоа. Како пример, ако се обидувате повторно да преговарате за наемнина за стан за да може вие потоа да го изнајмувате, а знаете дека наемодавецот се противи на тоа, вашите подготвени етикети треба да се движат некаде меѓу «ми се чини дека не сакате подстанари» или «ми се чини дека сакате стабилност во вашите подстанари». Дел 4. Калибрирани прашања. Подгответе 3 до 5 калибрирани прашања за да ја откриете вредноста за вас и за вашиот соговорник и идентификувајте ги и надминете ги потенцијалните работи што може да ја уништат сделката. Ефективните преговарачи гледаат и надвор од кажаните позиции на соговорниците, што страната бара, и ги разгледуваат нивните мотиви, што ги тера да го сакаат она што го сакаат. Мотивите се она поради што се загрижени и на што се надеваат или дури и го посакуваат.
Да откриете што сака другата страна или зашто е загрижена звучи можно едноставно, но нашите основни очекувања за преговорите често се испречуваат на патот. Најголем дел од нас е склон кон тоа да предпостави дека потребите на другата страна се во конфликт со нашите. Треба да го ограничиме нашиот светоглед на нашите прашања и проблеми и да заборавиме дека другата страна има свои собствени посебни прашања врз основа на нивниот собствен светоглед. Одличните преговарачи ги надминуваат ваквите слепила со тоа што непрекинато се љубопитни за она што навистина ја мотивира другата страна. Познатата авторка на Хари Потер, Джек Роулинг, има одличен цитат што го сумира овој концепт. Мора да ја прифатите реалноста на другите луѓе. Мислите дека реалноста може да се преговара, дека ние го мислиме она што вие велите дека е. Мора да прифатите дека ние сме исто реални колку што сте и вие. Мора да прифатите дека не сте Бог. Има една мала група на што и како прашања што ќе ги користите во речиси секоја ситуација. Еве неколку од нив. Што се обидуваме да постигнеме? А како тоа вреди? Што е главното прашање тука? Како тоа влие врз работите? Кој е најголемиот предизвик со кој се соочувате? Како тоа одговара на целта? Прашања за идентификување на она што ја убива сделката. Кога спроведувањето зависи од комитет, поддршката од тој комитет е клучна. Треба да ги калибрирате прашањата и да ги откриете мотивите на оние зад масата, вклучително и како ова влијае врз остатокот од вашиот тим. Колкумина од луѓето што не се на овој повик се за. Што вашите колеги смета дека е најголем предизвик во оваа област? Прашања за идентификување и надминување на работите што ја убиваат сделката. Внатрешното преговарачко влијание обично постои кај луѓето на кои им е најудобно соработите онакви какви што се, без да ги менуваат. Промените им се чинат како да не си ја завршиле работата. Вашата дилема во таквите преговори е како да направите тие да изгледаат добро и покрај таа промена. Сигурно ќе паднете во искушенија да се концентрирате на пари, но за сега тргнете го тоа настрана. Изненадувачки висок процент од преговорите се држат на нешто што е надвор од пари. Често се поврзани со самодоверба, статус, автономија и други нефинансиски потреби. Размислете за нивната перципирана загуба. Никогаш не заборавајте дека загубата боли повеќе отколку подеднаква добивка. Например, човекот од другата страна на масата може да се колеба дали да го инсталира новиот сметководствен систем кој му е потребен, а вие го продавате затоа што не сака да расипе нешто пред неговата годишна ревизија за 4 месеци. Наместо да ја спуштите цената, може да се понудите да го импресионирате неговиот шеф и да го направите тоа безбедно со тоа што ќе ветите дека ќе завршите инсталацијата за 90 дена гарантирано. Прашања за откривање на работите што ги убиваат сделките. Со што се соочуваме тука? Кој е најголемиот предизвик со кој се соочувате? Како правењето сделка со нас влијае врз работите? Што ќе се случи ако не направите ништо? Како сделката со нас одговара на она со што вашата компанија најмногу се гордее? Често е многу ефективно да ги поставите овие прашања во група од 2 или 3 што се доволно слични, а што ќе му помогнат на вашиот соговорник да размисли за иста работа од различен агол. Бидете подготвени на нивните одговори да реагирате со етикети. Имањето на подготвени етикети ќе ви овозможи брзо да им ги насочите одговорите кон нив, со што ќе им помогнете да ви дадат нови и проширени информации. Еве неколку етикети во кои може да ги пополните празнините и брзо да ги искористите без воопшто да размислувате за нив. Ми се чини дека тоа и тоа е важно. Ми се чини оти мислиш дека мојата компанија е во посебна позиција во споредба со тоа и тоа. Ми се чини дека си загрижена за тоа и тоа. Дел 5. Непарични понуди. Подгответе список на непарични работи што ги поседува вашиот соговорник што може да вредат. Прашајте се себе си, што можат да ми дадат со што би ме натерале да работам речиси бесплатно? Размислете за анекдотата што ви ја раскажав за мојата работа со комората на адвокати. Интересот на мојот соговорник беше да ми платат што е можно помалку пари за тоа да изгледа фино пред нивниот одбор. Дојдовме до идеја да платат делумно со објавување на насловна приказна за мене во нивното списание.
Тоа за нив беше низок трошок, а мене значително ми ги унапреди интересите. За повеќе информации за мојата компанија, групацијата Црн Лебед, сите дополнителни информации или насоки што можеме да ве ги дадеме за преговори или за да ме контактирате за да зборувам во вашата компанија, посетете нашата веб страна www.blackswanltd.com.